Програмата е прекината поради Плей-ин. Битолските рапери се организираа и се согласија Тумбе кафе, најпознатиот рит во Битола, да го направат рап сцена. Односно на амфитеатарот ќе се случи на 19-ти во петок рап журка. Што точно ќе има таму, погледнете. Плей-ин. За прв пат во Битола на 19 и 20 август ќе се случи рап журка на Тумбе кафе, во организација на битолските рап групи Поетика, Триумф и соло артистот Боб МС. Како што тие посочија, за дрмањето ќе се погрижат рап групи од Битола, Прилеп и Скопје. Тука сме да ви представиме нашиот најнов проект. Тоа е рап журка што ќе се одржи петок на 19 овој месец во амфитеатарот Тумбе кафе. Организатори на овај настан сме ние како Поетика, јас сум член на Поетика, Евгени како член на Триумф и Бобан како соло артист. На журката ќе учествуваме ние како организатори, Поетика, Триумф и Боб МС. Исто така имаме гости од Прилеп, Да Титаниум, од Скопје Видо, од Битола исто така ќе настапат Звукот од Југот и Freedom Fighters. Значи ќе има изненадување на журката, нема што Нема да откриеме. Ќе има изненадување, нема да ги откриеме. Тие што ќе дојдат ќе си видат сами, ќе биде спектакл. Со што ќе настапиме, значи, уште немаме видено, значи може да има нешто ново, некоја нова песна, нова трака, ќе настапиме и со тоа досега што е изваено. Конкретно са не знам со што ќе биде точно, инаку ќе биде, окей, добро ќе биде во секој случај. За ова тешко е да се организира со овие луѓе. Може месец дена се договараме, ама пополека, не одеше се брзо. Сега во последните две недели брзаме, сите сме растрчани. Еве се спремат флаерите, утре би требало веќе да се испечатени, да ги извадиме. Со артистите сме веќе договорени. Значи, ќе биде се во ред, малце беше тешко, поради што немаме спонзори, се е од наш џеб, значи со наши пари и артистите ги плаќаме што ќе дојдат од Скопје, од Прилеп. Со наши пари ќе биде се организирано, осветлување, бина, сите тие работи со наши пари. Значи, од општината имаме само одобрение за објектот за користење на една вечер. Во склоп на овој настан ќе се одбележи и роденденот на битолската група Поетика, а покрај тоа најавија и изненадување за сите присутни на настанот. Ќе имаме чест во склоп на овој настан. На 20-ти ние роденден на Поетика, правиме 6 години од нашето постоење. Фактички паѓа на 20-ти после 12. Журката е на 19-ти после 12. Ќе има изненадување, како што кажав, ќе се прослави роденденот како што доликува на оваа група, за се што имаме направено мора, значи, да се, како да кажам, на некој начин да се обележи. И ќе биде, како што кажав, спектакл. Значи, луѓето прв пат ќе бидат присутни на таква журка до сега. Во петок во 9:30 сатот, во 21:30, во амфитеатарот, значи, на Тумбе кафе, на 19 август, ќе се одржи рап журка, Битола епицентар, инаку е официјалното име на рап журката. Ги каниме сите што сакаат да дојдат, да го поддржат рапот како музика, посебно битолскиот рап и битолските артисти, пошто, како што кажа и Бобан, значи, се организираме сами, со наши пари, така да вреди, мислам, внимание. Карти не, ќе биде, значи, слободен влезот. Така да сите што сакаат да си поминат добро петок и нема кај да одат, бујрум на амфитеатар. Така да не се двоумете, во петок сите на Тумбе кафе. Плей-ин.